1826. Kartička? Да. Абе, дечко, па полека со тоа китката? Извини, овде ми уче. Ох, да чува. Че, да го навате само. Неке? Другија? Е, може. Не, една, не. Ама... Е, извини, моли те, пацаш, горниот джеп ми е. Дай, моли те. Горниот, дай го. Каде, тук, овде? Тука, тука. Па. И не ти е тука. Не, другија? Е. Неќе. Еј, чека, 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 позади. Позади, може. Левиот, левиот. Помина? Помина, фала Богу. Е, фала. Фала Богу веќе, ама. Да. Помог, помог ти. Што напри, дечко, е. Активирај супермоќ. Купувај со Mastercard кредитните картички и учествувај во наградната игра на Халкбанк. 60 вредни награди, 4 месеци. Халкбанк. Помина? Не. Е. Што направи, беде? Само.